Актуелниот председател на ССМ, Дарко Димовски, е нелегитимен и со своето делување прави огромна штета и на државата, и на платната политика, но и на интересите на работниците и нивното синдикално здружување. Тој уште пред 6 години е избран од државен орган на нелегитимен начин, кој е спротивен на темелната конвенција 87 за слобода на синдикално здружување, за што веднаш реагираше и Светската федерација на синдикати, која бараше итно бришење на Димовски од Централниот регистар и останување на Живко Митревски, што до ден денес не е случајно, тврди за Алфа екс-председателот на ССМ Живко Митревски. Првото решение со кое фактички беше извршена промената од страна на техничката министерка Ременска е подпишано само од нејзина страна, но не и од заменскиот министер. Ние имавме случаи кога за слични вакви состојби Управниот суд ги поношти сите 20 и повеќе решенија на Министерството за внатрешни работи, а исто имавме случаи каде што над 25 решенија од Министерството за труд и социјална политика беа поништени токму заради ова околност што беше подпишан управниот акт само од техничкиот министер, но не и од заменскиот. Митревски вели дека уште тогаш го утужил ваквиот нелегитимен избор на Димовски и Вишиот управен суд донесол пресуда со која го прифатил неговото тужбено барање, но таа пресуда до денес не била извршена. Дојдовме до нови докази, кои ќе ги презентираме и во текот на идната недела, каде што сите 14 грански синдикати од вкупно тогаш 18 со подписи, печат со јасно изјаснување, кажуваат дека таков состанок за промена на Митревски никогаш не бил одржан, туку врз основа на некој си ручек таму направен е некој акт кој е тотално спротивен и на статутот на ССМ, спротивен и на закон, и спротивен и на законот за централен регистар, кој морал да води сметка за несоодветниот упис. Според Митревски, целата оваа состојба на некој начин го доведува во прашање и легитимитетот на престојниот штрајк на ССМ закажан за 22 јуни. Тој се сомнева дека Димовски воопшто прави некакви договори со владата кои би биле од полза на работниците. Јасно е дека нема таков договор врска со зголемување на платите, не е подпишан ниту некаков факт, ниту спогодба. Исто така Димовски наместо да се расправа со партиите, наместо да се расправа со целокупна опозиција, треба да даде сериозно одговор зошто нема подпишан колективен договор во приватен и јавен сектор. Зошто не бара примена на колективните договори, зошто не бара скалесто зголемување на платите. Зошто прави тотално рушење на платната политика во државата. Митревски вели дека Димовски тотално го узурпирал првото синдикално столче и затоа бара надлежните институции итно да стават крај на ова комплетно изигрување на правото и законите во Македонија.